26 октомври 2018 година, Метео Велес. Денеска во утринските часови имаше доста ниски негативни температури. Ако не се лажам, негативната температура најниска беше измерена во Берово, минус 5 степени, за тоа ќе ни потврди и дежурниот синоптичар од Управата за хидрометеоролошки работи, Костадинка Арсовска. Костадинке, добар ден. Добар ден. Да, утринава во повеќето, па, особено котлините, значи, температурата беше под нулата. Во Берово минус 5, на мирното место во Скопје Петровец минус 2 степена, значи. Тука и Велес е приближно. Така во Пелагонија, да, тука и Велес сигурно. Меѓутоа, преку денот брзо пораснаа температурите, бидејќи веќе од денес потпаднавме под влијание на јужно струење, така што преку денот релативно топло. Така, некаде 24 степени, како што гледам јас овдека, најверојатно тука некаде ќе Гевгелија, да, максималната. Да, а и на повеќето места на 20. Да, во текот на ноќните часови и утрешниот ден, најверојатно би има некаде или пак повторно негативна температура? Па да, би требало утринската температура да биде повисока во однос на денешната, но меѓутоа сепак интервалот ние го прогнозираме од минус 2 до 5, на повеќето места да се доближи до нулата, меѓутоа да биде над нулата, а не под нулата. На повеќе места ќе биде позитивна, да, да речеме 1, 2, 3 степена, така, на повеќето места. И во текот на утрешниот ден, исто како денеска. А за време на викендот, значи, стабилно и понатаму, меѓутоа има повеќе облаци. Денес воопшто, значи, беше сосема сончево времето. Утре и задутре ќе има некое барем умерено наоблачување, и тоа особено утре барем во западните делови ќе биде застапена облачноста повеќе, меѓутоа и на другите места ќе се види дека има по некој облак, со тоа што и понатаму под јужно струење, утре и задутре и повеќе ветер ќе има, умерен до засилен. Не би требало температурите да претрпат некоја промена преку денот? Температурата ќе биде во пораст, значи значителен пораст ќе има. Сабота и недела, интервалот за утре од 19 до 26 степени. Мислам, ете, за највисоката ќе биде тука некаде, на другите места ќе скокне за 3, 4, 5 степени по некаде, можно е да. Во секој случај, значи, тоа ќе бидат се зголеми. Надпросечни температури за овој период од годината. Да, дефинитивно, значи и за викендот, а и понатаму периодот што следува во однос на температурата, ќе биде над просек за овој период. Според модулите, нешто се гледа измена, некоја мала промена, некој влажен бран се очекува од север, северозапад, во текот, да речеме, понеделник, вторник, попрецизно, дали имате можност да ни кажете? Веќе во почетокот на работната седмица ќе има зголемување на облачноста, значи понеделник умерено до значително време, облачно време, со тоа што понеделник не се очекуваат врнежи, можно е нешто на југоистокот, ако проврне, значи крајниот југоисток, околу Кожух и така, во другиот дел од земјава повеќе облаци, ќе бидат кратки, понатаму јужно струење. А врнежи од дожд сега за сега изгледа дека ќе има во вторник, и тоа во попладневните часови, пред се во западните делови од земјата, меѓутоа наместо можат и поројни да бидат. Така. Тоа би било, ете, временска среднорочна, краткорочна прогноза од Управата за хидрометеоролошки работи. Костадинке, јас ти благодарам и се надевам дека во некоја наредна прилика повторно ќе се слушнеме доколку има некоја поголема промена на временската состојба. Благодарам и пријатно. Метео, Метео, Велес, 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 Велес.